Повеќе од 40.000 луѓе излегува на улиците на Рим да протестираат против италијанскиот премиер Матео Ренци. Собирот што беше организиран под мотото «Ден да му се каже не на Ренци» и во кој граѓаните маршира низ улиците на Вечниот град, дојде само еден ден по 24-часовниот штрајк во јавниот транспорт, училиштата и делот од аеродромските услуги. Овие протести се организирани од неколку италијански синдикати кои се спротиставуваат на актот за работни места, донесен од страна на владата на Ренци, кој според работниците ја ослабува заштитата против отпуштања и им олеснува на компаниите да користат привремени вработувања наместо долготрајни договори на неопределено време. Дојдовме овде за едноставно да му кажеме не на Ренци, да кажеме не за тоа што го прави, за тоа што земјата се распаѓа поради него. Ништо не функционира како што треба, почнувајќи од здравството, во кое се затвараат болници, до пазарот на работна сила, каде што се затвараат фабрики. Младите не можат да најдат работа, затоа што ние ќе одиме во пензија кога ќе имаме по 100 години и ќе починаме пред да можеме да се пензионираме. Perché tutte le riforme che ha fatto non sono assolutamente riforme. Ниту една од неговите реформи не се левичарски. Јас ја поддржувам левицата, но целосно се дистанцирам од Ренци и од неговата влада. Неговите реформи се во насока на поддршка на меѓународниот капитал. Тоа е целосно уништување на добросостојбата на државата. Dello stato sociale nel senso più ampio. Истовремено, за време на собирот, демонстрантите бараат од италијанските граѓани да гласаат не на престојниот референдум за уставни реформи, закажан од Ренци за 4 декември. Тие реформи имаат за цел да се намали улогата на Сенатот и да се намалат овластувањата на регионалните влади. Наместо штрајк, денес ќе имаме голем собир што е нов чекор во активностите да се искаже противењето против уставниот референдум, што го закажаа Ренци и неговата влада. Сакаме да ја тргнеме оваа влада од Италија и да ги промениме социјалната и политиката за работничките права. Ренци инсистира дека со предложените уставни измени ќе се добие поголема стабилност на владата и ќе се забрза процесот на носење закони. За разлика од него, неговите противници сметаат дека со нив Италија ќе се направи помалку демократска земја и дека ќе се компликува законодавниот процес. Јавните анкети покажуваат предност за кампот што би гласал против, но поради тоа што има многу неопределени, разликата останува мала.